Македонија повторно се најде на дното според економскиот развој регионот. Европската комисија соопштува дека само земјава заедно со Албанија се единствените држави во Западен Балкан и Турција, кои не остварили раст во првите три месеци од годинава. Македонската економија стагнираше во првиот квартал, односно забележа незначителен раст од само 0,2%, додека Албанија завршила во минус со 2,5%. За разлика од нас, првите три месеци во останатите држави завршиле во позитива. Најголем пораст на економијата имала Србија од дури 5%, следи Црнагора со 2,7%, Босни и Херцеговина со зголемување од 2%, а дури и Косово има минимален раст од 1,3%. Се наведува во извештајот на Европската комисија. Понатаму во истиот извештај пишува: Македонија се вбројува и меѓу земјите со најголема невработеност од 16,2%, заедно со Црнагора со стапка од 16,3%. Стапката на невработени е помала во другите држави. Србија има најниска невработеност во регионот од 9,7%. Во Албанија таа изнесува 11,9%, а во Турција 13,8%. Инаку во Македонија уште полоши резултати на економски план се очекуваат во периодот од април до крајот на јуни. Државата не успеа да собере доволно даноци и придонеси, додека трошоците растеа за да се ублажат последиците од корона кризата. Буџетските приходи во првите 6 месеци беа пониски за 9%, а расходите скокна за речиси 10%. Најлоши резултати, особено во поглед на собирањето на даноци, имаше во април и мај. Дефицитот се продлабочи на 420 милиони евра или 3,8% од БДП до крајот на јуни. Јавниот долг достигна 53,3% од БДП на крајот на мај по повлекувањето на парите од меѓународните финансиски институции. Ова е пораст од 2,6% на јавниот долг за само 2 месеци и тоа без позаемените пари преку евровзницата од 700 милиони евра. Министерката за финансии Нина Ангеловска рече дека не е задоволна од бројките, но се обиде да ја смири состојбата, велејќи дека можело да биде и полошо. Власта очекува македонската економија да заврши во рецесија годинава со минус 3,4%, инаку Европската комисија и ММФ се песимисти и излегува со проекции дека минусот ќе достигне 3,9%, односно 4%.